Унгарците не сакаат да пролеат крв за Украина, изјави премиерот Виктор Орбан пред стотици илјади унгарци кои се собраа на мировен марш во Будимпешта во саботата. Граѓаните ја осудија политиката на Европската унија за ескалација на тензиите со Русија. Истовремено тие дадоа поддршка за партијата Фидес на Орбан за предстојните европски избори. Настанот кулминираше со говорот на премиерот Виктор Орбан, кој го обвини Брисел дека ја приближува Европа до глобален конфликт.